Почитувани, ве поздравувам сите кои што во моментов сте на програмата на Канал 5 и следите Здраво Македонија. И се разбира ќе ве поканам да го проследите и разговорот кој што ни следува во продолжение. Ќе зборувам со две прекрасни дами. Едната е директорка на детскиот дом 11 октомври, а другата е од организацијата Нула отпад. Имаат интересна соработка меѓусебна од неодамна и денеска токму на денот на меѓународниот ден всушност на батеријата најавуваат интересен концерт, но најавуваат и најразлични активности кои што произлегуваат од нивната соработка. Ова утро ќе зборувам со Павлина Трајановска, која што е виде директорка на детскиот дом 11 октомври, и Билјана Костадинова од Нула отпад. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Директорке, најпрво ќе започнам со вас. Колку е значајна за вас оваа соработка и како воопшто дојде до неа? Јавната установа Детски дом 11 октомври започна, како што најавивте и вие, со соработка со организацијата Нула отпад. Во текот на месец февруари беа реализирани повеќе едукативни работилници кои беа во организација на Нула отпад, а се одвива во самата установа и со која беа опфатени децата од установата и дел од децата од згрижувачките семејства. Целта на овие работилници беше подигање на свеста за заштита на животната средина на социјално ранливите категории на деца. Колку децата имаат навистина интерес да бидат дел од ваков тип на работилници? Децата беа многу заинтересирани, беа запознаени, но секако ова им помогна да ги продлабочат своите знаења, ја подигнаа својата свест, а исто така испратија и порака и до пошироката јавност дека малите навики може да создаваат големи промени во општеството. Токму така, на која возраст се децата кои што се дел од овие активности? Децата беа поделени во групите по возрасти, беа опфатени деца од 7 годишна возраст до 18 годишна возраст. Како заокружување на оваа фаза од соработката, во текот на денешниот ден ќе се одржи концерт на мандолинскиот оркестар Скопје, со кој раководи Ерхан Шукри. Децата кои што ќе сакаат да присуствуваат на овој концерт ќе треба да донесат батерија во замена за влезница на концертот. Одлично. Благодарам многу. Ќе продолжам, Билјана, со вас колку за вас како организација е значајна оваа соработка со домот 11 октомври? Оваа соработка е многу значајна за нас, бидејќи ние континуирано работиме на едукација и подигнување на јавната свест за правилна селекција токму на овој вид на отпад. И овој ден, овој повод, меѓународниот ден на батеријата, ни служи на сите да дадеме почит на тој мал извор на енергија кој што ни го олеснува секојдневието, но ете можеби сите дома го чуваме по фиоки, старите истрошени батерии или можеби ги фрламе со обичниот отпад. Овој ден, еве и овие дечиња и домот 11 октомври ни помогна да упатиме една порака дека секој може барем овој ден да ги собере сите батерии што ги има дома и да ги отстрани на правилен начин во садовите кои што се наменети само за отпадни батерии, кои што граѓаните може да ги најдат во сите поголеми маркети, во сите молови. Сега и домот 11 октомври во своите простори има сад за селекција, каде што дечињата ќе можат да ги собираат старите батерии да постапат правилно. Може ли да споделиме малку повеќе за концертот кој што го спомена и директорката и јас го спомена во самата најава, кој што се случува денес, како не се лажам нешто по 11 часот? Така, околу 11 часот започнува еко концертот со мандолинскиот оркестар Скопје, кој што е наш музички амбасадор, кој што веќе долги години соработува со нас токму на подигнување на јавната свест, со тоа што организираме вакви еко концерти по училишти, институции и по посебните поводи кои што се важни нели за екологијата, со цел да инспирираме што повеќе луѓе да не се приклучат, да уживаат во убава музика и да бидат мотивирани да постапат правилно кога станува збор за нашата животна средина. Оркестарот е составен од млади дечки и девојки кои што се навистина одлични наши музички амбасадори, постојано се вклучуваат во еколошки акции и тоа ни е и целта. И дечињата кои што се згрижени во домот 11 октомври и сите деца и млади да ги вклучиме во еден инспиративен предизвик да се грижат. Да. Баш така убаво кажавте, Павлина, ќе се навратам малку на вас кога сме на тема концертот, колку е тој од јавен карактер и колку сите наши гледачи може да бидат дел од него. Тоа е наменет за децата кои што се сместени во организационите единици во рамките на Домот за деца без родители 11 октомври, како и за децата сместени во згрижувачки семејства,
во Скопје. Да, се надам дека ќе имате други активности во кои што ќе можеме да ги вклучиме и нашите гледачи како публика или се разбира да дадат било каков тип на поддршка во детскиот дом 11 октомври. Ќе се навратам кај вас, какви се други активности ќе имате по повод меѓународниот ден на батеријата? По повод меѓународниот ден на батеријата, моментално во тек е предизвикот Направи забава на батерии, кој што е наменет за сите градинки и основни училишта во државата. Апсолутно ги покануваме сите да организираат едукативни активности и акции за собирање на отпадни батерии во своите институции. Имаат задача да склопат едно кусо видео, не подолго од 60 секунди, и да ни го испратат на нашата имейл адреса и со тоа да го потврдат своето учество на предизвикот. Овој предизвик е во соработка со Фондацијата Берта Доделска од Скопје како организатор на истиот. Апсолутно ги покануваме сите градинки и основни училишта, каде што имаме веќе државна едукација. Многу училишта и се јавуваат за допрва да организираме едукација во нивните училишта. Морам да ги пофалам сите наставници, воспитувачи и наставен кадар воопшто во училиштата и градинките кои што посветено ги интегрираат еколошките содржини во редовната настава и апсолутно се наши партнери во мисијата за правилна селекција на овој вид на отпад. Предвидени се и награди за најдобрите видеа, 2 награди од стручно жири во износ од 30 и 20.000 денари и една награда за најлајкувано видео, односно видеото кој што ќе ги освои симпатиите на социјалните мрежи и ќе добија најмногу гласови. Категоријата најлајкувано видео ни е токму во насока на повеќе споделување на пораката, да допреме до повеќе луѓе тие лајкови шернувања, за да луѓето се инспирираат да ни се придружат во нашата мисија и верувам дека децата се најуспешни токму во пренесување на пораката и мотивирање и ние возрастните правилно да постапиме. Да, одлична иницијатива, се надам дека навистина ќе најде на голем интерес кај јавноста. На самиот крај, директор, ќе завршам со вас со прашање за останатите здруженија и организации, колку навистина имаат интерес да имаат соработка со вас и ви помагаат во ситуација на која што вие вам како предизвик. Па организацијата Нула отпад е прва која што покажува интерес за ваква соработка. Се надевам дека ова ќе биде мотив и за останатите организации да се вклучат во подигање на јавната свест и да не ги забораваат децата кои што се наоѓаат во социјален ризик и да ги вклучат во своите активности. Апсолутно, Канал 5 и Здрава Македонија секогаш тука да го пренесе сето она кое што и Нула отпад го работи и Домот 11 октомври. Верувам дека има доста работи кои што може да се споделат со нашите гледачи, па јас јавно ќе најавам дека уште еднаш ќе дојдеме тука или ќе ве поканиме да ни дојдете во студио. Ви благодарам многу за овој разговор. Благодариме. Благодариме.